Министерството за здравство ги повикува заинтересираните доктори на медицина со лиценца за работа во примарната здравствена заштита да се пријават на јавниот повик и да достават писмо за интерес до ресорното министерство најдоцна до 15 јуни годинава со цел да се обезбеди можност за работа во трајање од 6 месеци. Заинтересираните доктори на медицина треба да имаат завршена пробна работа, положен стручен испит и лиценца за работа, соопштуваат од Министерството за здравство. Работата во трајање од 6 месеци се наведува во соопштението, ке се спроведува во јавните здравствени установи, здравните домови и обштите болници, со проширена дејност што вршат дејности на примарна здравствена заштита, во дејностите на итната медицинска помош и домашно лекување, превентивна здравствена заштита за предучилишни и училишни деца и поливалентна патронажа. Од Министерството наведуваат дека со стекнување искуство и со добивање шанса за работа, докторите на медицина ќе добијат дополнителен стимул за професионална награда во својата кариера. Со овие мерки веруваме дека ќе ги задржиме нашите лекари да работат во јавното здравство, а не да заминат надвор од државата. Посветено работиме за креирање фер општество за сите млади луѓе, се вели во соопштението од Министерството за здравство. За пријавување на јавниот повик потребно е да се достави писмо за интерес со кое е задолжително да се набидат име и презиме, адреса на живење, контакт телефон и адреса на електронска пошта, копија од лиценца за работа и да се наведат јавната здравствена установа за која изразуваат интерес според местото на живење на заинтересираниот кандидат, соопштуваат од Министерството. Пријавата заедно со документацијата да се достава до Министерството за здравство најдоцна до 15 јуни годинава со назнака јавен повик за изразување интерес за работа во примарна здравствена заштита во здравниот дом.